Добро вечер. Дневните настани забележени на истокот следуваат во дневникот на Канал Плюс телевизија, а меѓу нив еве што извојуваме. Отворен е огласот на Министерството за труд и социјална политика за бесплатен летен одмор за деца од социјално ранливите категории. На одмор во Струга ќе заминат 2000 деца. Аплицирањето трае до 17 јуни. Семенува законот за средно образование кој ги враќа паричните казни за наставниците кои имаат најголеми одстапки во оценувањето. Најобјективните наставници ќе се наградуваат. Од денес до петок Штип живее со Макфест. Вечер настапуваат изведувачите на првите 15 музички композиции, од кои 9 одат во финале. Министерството за труд и социјална политика денес го објави огласот за бесплатен летен одмор за деца од социјално ранливите категории. На 6-дневен бесплатен одмор во Струга летово ќе заминат 2000 деца. Аплицирањето трае до 17 јуни. 2000 деца од семејствата во социјален ризик и годинава ќе можат да одат на бесплатен летен одмор. Заинтересираните од денеска до 17 јуни ќе можат да поднесуваат барања до центрите за социјална работа. Ова денес го изјави министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Денес е објавен јавниот повик за користење на услугата бесплатен летен одмор за децата од семејствата во социјален ризик, децата од семејствата приматели на социјална парична помош, децата без родители и родителска грижа, како и децата со пречки во развојот од 5 до 9 одделение. Имено станува збор за реализација на проектот програмата на владата на Република Македонија, проект кој што е даден како ветување пред граѓаните на Република Македонија, станува збор за доследност на владата на Република Македонија во реализацијата и одржувањето на дадениот збор. Имено оваа година планираме да офатиме 2000 дечиња од семејствата во социјален ризик за бесплатен летен одмор во Струга во период од 6 дена, односно 6 полни пансиони. За реализација на овој проект за ова лето обезбедени се 8 милиони денари. Право на аплицирање имаат родителите кои што се корисници на социјална парична помош, родители корисници на детски додаток, родители на деца со пречки во развојот, како и деца без родители и родителска грижа. Овој проект се реализира од летото 2012 година. До сега оваа бесплатна услуга за летен одмор ја искористиле 6000 дечиња. Летото 2012 година, ова е веќе четврта година, четврто лето поред како се реализира овој проект за кој што има особен интерес. До сега оваа бесплатна услуга за летен одмор ја искористија 6000 дечиња, а додека пак бесплатната услуга за бесплатен зимски одмор 3000 дечиња, односно со овој проект до сега офативно околу 9000 дечиња и 9000 семејства кои што се во потешка материјална состојба добија поддршка од државата и можност да ги пратат своите деца на бесплатен летен и зимски одмор. Владата најави дека и понатаму ќе продолжат со реализација на проекти кои се во интерес на граѓаните, односно за лицата кои се во социјален ризик. За аплицирање доволно е само да се поднесат барања до центрите за социјални работи. По летниот одмор доаѓа нова училишна година. Во Беровските основни училишта од септември ќе има 15 првачиња повеќе од сегашните. Во двете основни училишта, Дедо Илјо Малешевски и Никола Петров Русински, до сега се пријавени 103 првачиња за учебната 2015-2016 година. 103 првачиња ќе ги красат училишните клупи во Беровските основни училишта во наредната учебна година, 15 на првачиња повеќе за разлика од минатата учебна година. Уписниот рок заврши и според директорката во Основното општинско училиште Дедо Илјо Малешевски во градот Берово, запишани се 59 првачиња, а во 7-те подрачни училишта 32 првачиња. Додека во Основното општинско училиште Никола Петров Русински во село Русиново, 12 првачиња ќе ја започнат новата 2015-2016 година. Скупно запишани првачиња во Обштинското основно училиште Дедо Илјо Малешевски Берово и подрачните се 91 прваче, од кои во Берово се 59 првачиња, во подрачното училиште
Лечинци се 7, во Будинерци 4, Ратево 5, Смојмирово 6, Владимирово 2 и во Дворище имаме запишани 8 правачиња. За разлика од предходната учебна година, 15 правачиња се запишани повеќе на ниво на цело училиште, а само во Берово бројот е големен за 9 правачиња. Основното образование во нашето училиште го завршуваат 92 ученика. Во оваа учебна година вкупниот број на полуматуранти кои го завршуваат основното училиште во основното општинско училиште Дедо Илјо Малешевски е 92 ученика, а во основното општинско училиште Никола Петров Русински во село Русиново завршуваат 31 полуматурант. Екстерните тестирања се во тек, а во тека и дефинирање на измени и дополнување на Законот за средно образование. Измените кои наскоро ќе влезат во собраниска процедура предвидуваат наградување и казнување на наставниците кои ќе имаат најмали и најголеми одстапки во однос на резултатите од екстерните испити. 15% зголемување или намалување на платите во време трајање од една година ќе добијат првите и последните 20% наставници од листата на резултати од екстерното тестирање. Инаку, вториот ден од екстерното тестирање на истокот помина нормално и без поголеми проблеми. Стои 40 пензионери од истокот денес ги докажуваа своите афинитети во негувањето на родокрајниот фолклор. Виничкото здружение денес беше домакин на четвртата регионална ревија на песни Јора од истокот. Музиката како добар издувен вентил за луѓето од третото доба и во седмата и осмата деценија од животот, луѓето можат да бидат и креативни и продуктивни со своите афинитети, а тоа го потврдуваат токму преку организирањето колективни манифестации со регионална нишка. Четвртата музичка ревија на пензионерите од истокот беше во Виница, а домакин беше Виничкото здружение. Музичка ревија на песни, игри и ора, која се одржава традиционално. Ние е скоро најубав дел од програмата што имаме до сега. Исто е тоа и програмата на Сојузот на Сдруженијата на Македонија, превидено и држи се по региони и по општини. Овај пат ние имаме среќа да бидеме домакини и како што гледате организираме денеска ревија на песни и музика за пензионери. Колку града и колку пензионери имате денес? Да, во оваа ревија учествува овај источен регион со 6 сдруженија. Тоа се Виница, Кочани, Македонска Каменица, Делчево, Берово, Пекчево и ние. Тоа се 6 сдруженија со своји групи, исклучиво своји групи, од страна немаме, и се настапите многу квалитетни. Виница ја представија ветераните од фолклорниот ансамбл Китка, кој фолклорот наследен од нивните баби и прабаби го раскажуваат и надвор од Македонија. Денеска премиерно се представиме со интересен обичај, воден невеста на вода, кој што веќе не се практикува во современиот живот на народот. И ете сценци се потрудивме примерно да презентираме интересен стар македонски автентичен обичај, кој што е поврзан со одетни песни и ора. Секој ансамбал репрезент на своите корени се свиреше и пееше автентичен роднокрајски фолклор. Јас сум гајдарджија денеска, свирам за македонска каменица, ораце дронката и ситниците. Денес ми стахуваме со 3 хорски песни. Така? Претежно на Лешевски. За нас не добра, одлична е, затоа што се дружиме од источниот регион, постоја цела Македонија, републички смрти и Скопје. И добро. Најдобрите ансамбли на регионалната ревија во Виница ќе земат учество и на државниот надпревар кој ќе се одржи на 9 јуни во Скопје. 11 лица во Кочани ќе бидат ангажирани во проектот Обштинско корисна работа. Ангажираните до крајот на ноември ќе им помагаат на старите и изнемоштени лица, а ќе бидат вклучени во педагошка поддршка за деца од предучилишна возраст. Ангажманот трае до крајот на ноември. За половина работно време тие ќе добиваат по 6200 денари. 11 лица од денес ќе бидат ангажирани во проектот Општо корисна работа. Денеска во салата на Советот на Обштината потпишаа договори со кои се обврзуваа да им помогнат на стари и изнемоштени лица, собирање и делење користена облека и обувки и педагошка подршка за деца од предучилишна возраст. Оваа година имаме во повеќе области вклучување на ангажирани лица, долгорочно невработени од другите социјални категории, така што имаме 5 лица ангажирани во пружање
пружање на услуги на стари изнемоштени и хендикепирани лица во домашни услови. Понатаму имаме две лица во центарот за донација, вклучени во акцијата на заборавеното да му дадеме душа. Понатаму имаме едно лице кое што ќе помага во делењето на храна во Народната кујна. И за прв пат имаме тројца едукатори воспитувачи, значи планираме да отвориме како еден вид центрите за ран детски развој што работеа, значи групи за предучилишно воспитување и едукација на деца. Значи таквите групи ќе бидат отворени во селата Тркање, Оризари и во Кочани. Исто така и дел од другите услуги ќе се даваат и во други населени места. Услугите за стари изнемоштени и хендикепирани ќе бидат давани во селата Бели, при Бачево и во Кочани. Помеѓу 11 лица кои потпишаа договор, имаше и такви кои веќе втора година се ангажирани во овој проекти кои имаат одлично искуство. Оваа година, значи јас како член ќе работам со деца, значи ќе бидам едукатор. Ќе биде значи воспитување на децата и едукација на децата. Ангажманот во проектот општо корисна работа ќе трае до крајот на месец ноември. Проектот се спроведува преку UNDP во соработка со Министерството за труд и социјална политика и Агенцијата за вработување на Република Македонија. Во црковниот храм во изградба посветен на светите цар Константин и царица Елена во населбата Балканска во Штип, со сечење на славскиот колач се одбележа денешниот празник. Финишира изградбата на храмот чиј ктитор е семејството Богдови, кој најавуваа целосна изградба и осветување на храмот на празникот Свети Архангел Михаил. Денес во црковниот храм во изградба во населбата Балканска посветен на светите цар Константин и царица Елена се одржа одбележување со сечење на славскиот колач подготвен од ктиторот Ванчо Богдов и неговото семејство. Ово е свечен момент каде што сите се радуваме на ова прекрасно ктиторско дело кое што нашите мајстори од Пустец го изградија и ова црква ќе остане да сведочи во еднината како голем и силен белек за нашето православно постоење, за нашето национално и духовно постоење. Вербата во Бога не зближува, а ваквите храмови се место каде што нашите православни верници се собираат за да искажат својата љубов и почит кон честолюбивите луѓе. Ги видов фреските, сум воодушевен. Целата постапка брзо иде и овој објект ќе остане како аманет на новите генерации што доаѓаат, дека се што е македонско од памтивек сега и за сите времења ќе го славиме. И за вие луѓе што го изградили вај храм, Господ голем благослов ќе ги даде. И за фамилијата и за населението тука. Од самиот почеток во реализацијата на црковниот објект од аспект на неговото хортикултурно уредување, свој удел има и Општина Штип. Компанијата Урбан која доби на тендерот, од понеделник ќе влезе овде и ќе го уреди овој простор. Со тоа мислам дека добиваме едно навистина прекрасно место кое ќе биде место не само жителите на населбата Балканска, не за сите оние кои живеат во околината, туку и за граѓаните на Штип, бидејќи знаете, самата фабрика Македонка, околината околу Македонка се многу уредени со многу дрвја и мислам дека тоа ќе биде место и за одмор, малку релаксација, а секој некој кој сакат и духовно да се наградат, ќе се додат во оваа прекрасна црква. Доколку работите се одвиваат со сегашната динамика, осветувањето на оваа црква, која со собствени средства ја гради семејството на Богдовиот Штип, се очекува да биде осветена за празникот Свети Архангел Михаил. Како што гледате, дворот се уредува, да се надеваме дека околу Свети Архангел на есен ќе биде осветена црквата, што значи дека фрескоживописот треба да заврши, подот да се постави, иконостасот кој што е веќе готов треба само да се намонтира. Во тек се подготовките за осветување на храмот Свети Климент Охридски во Дилчево, Параклис, чиј ктитор е делчевскиот собственик Слободан Дамјанов со семејството. Храмот ќе го освети митрополитот Брегалнички господин Иларион на 18 јули. Со поставувањето на крстот на иконостасот, црквата Свети Климент Охридски во Делчево во целост е подготвена за светиот чин на нејзиното осветување. 18 јули е датумот кога конечно овој преубав храм, чиј ктитор е делчевскиот стопанственик Слободан Дамјанов со семејството, во срцето на градот ќе биде и официјално предаден во служба на Македонската православна црква. По неговата целосна изградба во претходниот период се уредуваше и неговата внатрешност. Беа насликани фрескит, во месец декември се постави иконостасот, а веќе е поставен и неговиот крст со што се направени сите необходни активности за негово осветување. За граѓаните на Делчево, новоизградената црква Свети Климент Охридски е еден од најубавите украси на градот.
Место во кое не само по возрастните, туку и оние помладите, освен за своје здравје и здравје на најблиските, ке можат да се помолат и за личен берикет и успех во животот. Па да ти кажа, тоа го многу обожавам, како прво, и многу ми е убаво тоа, како еден украс е ставено на Делчево, и немам зборове, за мене барем, па сега за други не знам. Тој проект што го направија са нова црквичка на срушеното место дека напреш беше другата, е добро за Делчево. И за младината убаво е да додат у црква, да се помолят на Бога. И на кучиното осветување на црковниот храм Свети Климент Охридски на 18 јули сабота ќе го изврши неговото високо преосвештенство митрополитот Брегалнички господин Иларион во сослужение со свештеници од Брегалничката епархија. Изградбата на Божји храмови е се позачистена во последниве неколку години, а она што е добро е дека новите цркви, согласно можностите, се градат за неколку години, за разлика од минатото, кога, например, соборниот храм Свети Никола во Штип се градал 3 децении. Со трендот на обнова на старите и изградба на нови цркви ја потврдуваме вербата во Бога, велат свештениците. Секое време си го носи своето и секоја архитектура си го кажува својот период кога се градени голем број објекти. Истото се случува и со изградбите на црквите. Она што во последниве неколку години може да се забележи во Штип е градењето на повеќе цркви во различни делови од градот. Ова се должи на промените во општеството, како и на финансиските можности на граѓаните, велат од Брегалничката епархија. Веќе подолго време, смокшто од времето на комунизмот, која и помалку се градеше, сега некако е послободно да може да се гради. Имаме повеќе ктитори, значи луѓе кои градат цркви и потоа ги предават во управување на црквата. Цркви градени од ктитори има повеќе, додека се градат и цркви на основа на донирани средства од страна на граѓаните. За таа цел се формира иницијативен одбор кој ја координира активноста околу обезбедувањето на донации. Она што се почесто се случува е изградба на црковни објекти кои според Брегалничката епархија не наликуваат на цркви, а во одредени институции се регистрирани како такви, но и како манастири. Тоа не се цркви, не се манастири, бидејќи манастир значи каде што има калугери. Значи манастирите ги градат калугерите или селаните во близината на селата, но во нив треба да има калугери. Не е секој објект што ќе се изгради и на некој што ќе му сони, нека тоа е црква. Протоиерей Ѓоргиев истакна дека според православната црква всушност секое семејство е мала црква, со тоа што поголем дел од нас во своите домови има простор каде се поставени голем број на икони и кандило. Поред него станува збор за помала домашна црква, додека за помасовно користење постојат соборните и парохиските цркви, какви што се оние кои се градат со донации во населбата Баби во Штип и црквите кои се градат во Ново село. Постојат и капили или параклиси, односно помали цркви, каде се служи служба по потреба еднаш или повеќе пати годишно. Од денес до петок Штип живее со Маквест. На првата вечер настапуваат изведувачите на првите 15 музички композиции, од кои 9 одат во финале. Маквест и на крајот од третата деценија од постигнето продолжува да биде силен промотор на македонската музика и расадник на македонски музички звезди. Вечерва во Домот на културата Ацо Шопов во Штип со почеток во 20 часот и 30 минути започнува 30-тото јубилејно издание на Маквест 2015-та. На првата полуфинална вечер ќе бидат презентирани 15 композиции, од кои само 9 ќе имаат можност да влезат во финалето. Начинот на влегување на композициите во финалето е регулиран преку двоен систем на гласање, за разлика од минатата година кога имавме само SMS, оваа година имаме двоен систем, покрај гласовите кои ќе ги даде публиката, покрај телевотингот ќе имаме можност, значи, тие гласови да ги судриме со мислењето на жири комисијата и од тука да произлезе финалниот резултат и да видиме оние кои што ќе имаат најмногу поени, тие ќе имаат можност да влезат во финале. Гласањето овој пат нема да биде како лани само по SMS, туку ќе има и меѓународно жири, составено од двајца членови кои доаѓаат еминентни музичари од Бугарија, едни од Италија и двајца еминентни компетентни музички имиња од Македонија кои ќе имаат, знаете, по принципот на Евровизија. Ќе се гласа и гласовите се во соодност 50 спрема 50, колку има од SMS, значи плюс 50
Еден према еден, што би се рекне. До влезници нема да се гласа, се гласа СМС. Цената е 10 денари плюс ДДВ. Освојувачот на првото место ќе добие 10.000 евра. За второ пласираниот се предвидени 7.500 евра. Додека трето наградената композиција ќе биде наградена со 5.000 евра во денарска противредност. Но и покрај овие награди, вообичаено ќе се доделуваат и други награди. Имаме парични награди и за... Речеме наградата за најдобар аранжман Драган Јиконовски Шпато, награда за најдобра вокална интерпретација, награда за најдобар дебитант, награда за најдобар сценски настап. Тоа се ти награди кои парично се стимулираат. Имаме и награда за најслушана песна или најпопуларна песна меѓу два фестивала. Изведувачите кои вечерва ќе се представат на маквестовската сцена пред се очекуваат многу забава и дружење, потоа нивната песна да биде слушана и секако награда за вложениот труд. Јас со номерата ова е крај по реден број 2. Тоа е поп балада и не знам, очекувам се најдобро аранжман Марко Пелович, текстописец и композитор Наташа Станчева. Победа, да кажам дека очекуваме песната да биде слушана, да ја прима публиката, тоа е најдобро. Јас очекувам награда, секако дека очекувам награда, затоа што песната е уникатна и специјално направена за Александра. И Александра многу добро носи на сцена. Стапувам четврти поред, прва полуфинална вечер. Песната се вика «Ако љубов е» на Владимир Дочиновски. Музика аранжман, текст е на Ристо Самарджиев. Макфест пред се забава, значи афтер парти, така секој го доживува и нормално секојаш има хитови. Љубителите на македонската забавна музика годинава имаат можност да го следат јубилејното издание бесплатно. Во чест на 30 години од фестивалот, оваа година пуштивме бесплатни влезници за сите пријатели на музиката, за сите автори, за сите изведувачи. Водители на Макфест 2015 ќе бидат Маријана Станојковска и Марко Новевски. По наредба на јужнокорејската председателка во Јужна Кореја, од денес беа затворени 209 основни училишта и се преземаат обемни карантински мерки за спречување на ширењето на опасната болест, позната кај нас како нилска треска. До денеска во Јужна Кореја се откриени 30 инфицирани лица, од кои двајца по возрастни починале. Кинеските државни медиуми јавуваат дека спасувачките екипи во текот на изминатата ноќ биле во потрага по 430 луѓе кои се водат како исчезнати, откако еден патнички брод потона на реката Јангце. Во потрагата се вклучени над 4600 луѓе, меѓу кои стотици нуркачи. Мексикански кандидат за пратеник беше застрелан вчера во град во близина на Мексико Сити, со што стана четвртиот политичар убиен во Мексико, непосредно пред парламентарните избори кои ќе се одржат в недела. Од март тројца кандидати за градоначалници се убиени во јужните мексикански држави. Македонскиот тенисер успешно стартуваше на главниот ИТФ турнир во Киселјак, Босна и Херцеговина, каде наградниот фонд изнесува 10.000 долари. Противници на Јотовски и Фатик во четврт финалето ќе бидат вторите носители, односно австралиско-француска комбинација. Што се однесува пак во турнирот во Бол во Хрватска, во женска конкуренција македонската тенисерка беше запрена уште на стартот од главниот ИТФ турнир, каде што исто така наградниот фонд изнесува 10.000 долари. Магдалена Стојловска во првото коло во сингл конкуренцијата загуби од представничката на Јужна Африка. Ова беше се за вечерва. Ви благодарам на вниманието, но не заборавајте, пријатна вечер ве очекува со програмата која следи на оваа телевизија.